Денеска, 21 септември, е светски ден и одбележуваме светски ден на Алцхаймеровата болест. По тој повод, наша гостинка во студиото на моја навистина големо задоволство, професор доктор Драгана Петровска-Цветковска, специјалист, невролог, председател инаку на Невролошкото здружение кај нас. Добро утро и добре не дојдовте. Добро утро, ви благодарам на поканата, на моје големо задоволство и да го одбележиме во овие услови на пандемија на како символичен едноставен начин овој ден, денот на 21 септември, денот на светскиот ден на Алцхаймеровата болест. Кога сме кај Алцхаймеровата болест, навистина е специфична, барем онолку колку што јас имам некое познавање. Меѓутоа од вас повеќе ќе дознаеме за Алцхаймеровата болест. Така е, тоа е за жал едно невродегенеративно заболување, една сериозна болест која што тивко ни доаѓа, ни ги брише сеќавањата, ни ја брише меморијата и стануваме комплетно поинакви личности во однос на тоа како не знаат нашите пријатели и нашето семејство. Се работи за едно заболување каде што практично имаме наталожување на патолошки протеин токму во зоните кои што ни се одговорни за меморијата. Болест која што се јавува некаде после 50-та година, значи тоа ни е таргет возраст каде што можеме практично да очекуваме појава на овакво заболување. Можеме да очекуваме појава, но дали постои начин? Дали може на било каков начин? Кои се симптомите? Многу би сакала, како јас, така и гледачите, да знам на Алцхаймеровата болест и дали постои начин да се барем спречи? Не знам дали може да се спречи, ќе дознаеме од вас, или пак да се ублажат симптомите. Така е, квалитетниот начин на живот, спортувањето, исхраната квалитетна, вежбањето, помалата изложеност на стресот, како и за сите болести, така и за оваа болест се фактори кои што можат да превенираат од појавата на ова заболување. Зошто се појавува, се уште немаме точни податоци, но факт е дека имаме наталожување на овој патолошки протеин, зошто баш кај овие луѓе, за жал се уште непознато. Она што ни го говори Светската здравствена организација е тоа дека за жал се очекува некаде до 2050 година да имаме 2 милиони возрастни лица над 60 години. Она што ни го возрастни лица. А со самото тоа, ќе се следи и тренд на зголемување на пациентите со Алцхаймеровата болест. Оваа тенденција особено се бележи во земјите кои што се со низок и среден раст, каде што припаѓаме ние како држава. Каде што живееме повеќе под стрес. Каде што живееме повеќе под стрес и повеќе, да кажам, сме изложени во секојдневието и на стрес, меѓутоа и на многу други нешта кои не обкружуваат и ги впиваме во себе. Да, и аерозагадувањето и многу други фактори кои што прават практично да сме склони кон одредени заболувања. Воедно би сакала да напоменам дека секоја трета секунда се бележи дијагностицирање на пациент со деменција, со некаков тип на деменција, не само Алцхаймеровата болест. Кога правевме анализи на ова заболување пред 5 години, свативме дека ние сме условно здрава нација. Некако имавме недоволен број на пациенти со деменција споредено, да кажеме, со регионот и со останатите држави каде што можеме практично и по број на население да се споредуваме. Па тоа ни иницираше да го побараме практично разрешувањето на овој проблем. Дали е проблемот во недијагностицирани пациенти, дали е проблемот во однос на тоа што пациентите долго време се третираат со ОТЦ препарати, познати препарати, гинко препарати, други потекнувачи на меморија кои што практично не се лекови. И врз основа на тие анализи се потекна една иницијатива да направиме едукации како на ниво на матичните лекари, така и на ниво на лекарите специјалисти со цел да ги дијагностицираат овие пациенти. Во оваа едукација најдовме на една сериозна и многу квалитетна поддршка од страна на Алкалоид Скопје, како една сериозна општествено одговорна компанија која што во текот на сите овие
анализи и едукации не поддржува и не помага. И навистина се соочивме со сознание дека оскудни се информациите дури до ниво на матичните лекари како да ги препознаат овие пациенти. Така, кои се симптомите на Алцхаймеровата болест? Кои се симптомите на Алцхаймеровата болест? Како да препознаеме на првично е меморијата. Првично е меморијата. Но меморијата за скорешни настани. Значи, за нешто што го правел пред неколку часа, нешто што го правел пред ден-два, со феноменално очувана меморија за нешто пред 20 години. Они ќе ви раскажат настан пред 20 години и време, и личности, и простори, така натаму, но тоа што го правел пред неколку часа нема да може да се сети. Оно што ги карактеризира не само меморијата, имаме секако и други отстапувања во однос на одредени други параметри. Тоа се когнитивните функции, паметењето, тоа се расудувањето, ориентацијата во време и простор. Значи, лицето, да кажеме, постојана ја личноста. Постојана е оди релацијата, да кажеме, до продавница, но во еден момент ќе се изгуби. Не знае како да се врати во својот дом. Сите лица кои се со Алцхаймеровата болест. Но тоа се првите знаци кои што треба практично членовите на семејството да ги забележат. Одеднашка стануваат лица кои што, да кажем, биле насмејани, екстровертни, комуникативни, се повлекуваат во себе. Не сакаат да комуницираат, не сакаат да го пијат кафето со комшиката, кој што, да кажеме, бил ритуал и причинувал задоволство претходно. Значи, ја губат иницијативата за социјален живот. Се јавува една промена, често пати се вознемирени, претураат по работите, имаат потреба да ги кријат работите, па знае и пензијата да се бутне во некоја ладица каде што ни на крај памет потоа нема да им текне каде ја ставиле. Воедно се бележат и други сериозни промени на личноста кои што би требало фамилијата да ги препознае. Но некако сите во расчекори, во трка за пари, за кариера, за екзистенција, грижа за децата, знаеме овие симптоми да не ги забележиме кај нашите родители. Затоа и постојано што се многу важни најверојатно во многу битни, да, затоа што почетните симптоми и раната дијагностика на ова заболување е можно битно за да можеме да почнеме да ги третираме пациентите. Секоја наредна фаза на болеста веќе е проблем да имаме ефектотерапијата. Се комплицира, да. Значи, многу убаво што споминавме, знаеме веќе, еве, според разговорот, кои се првите симптоми, убаво ги објаснивте на многу убав начин. Меѓутоа, постои, според вас, и Светската здравствена организација, начин на лекување на Алцхаймеровата болест, барем кога веќе сме во почетна фаза и сето тоа да го стабилизираме? Да, тенденцијата ни е како лекари специјалисти да потенцираме, да го информираме населението дека треба да се препознае болеста во почетната фаза. Што е многу важно. Кога веќе ќе навлезе, кога ќе загалопира болеста во подлабока форма, во потешка фаза, болеста не се лекува. Не се лекува ни во првата, ни во сите наредни фази, меѓутоа може да се смени текот. Односно, целта на терапијата ни е што може подолго пациентот да биде самостојно независен во животот. Значи, да нема потреба од помош од друго лице, дали е тоа старател или пак член на семејството кој што буквално ќе мора да се грижи за сите активности кои што ги правиме во текот на денот, вклучително и храната и обавувањето на физиолошките потреби. Сакав да потенцирам во однос на симптомите. Така. Кога имаме нормално старење, самиот човек бара помош. Вели, почнав да заборавам. Алармира дома, алармира кај својот матичен доктор. Лицата со Алцхаймерова болест не ги детектираат своите промени. Не се свесни. Не се свесни за тоа што се случува со нив и фамилијата е таа која што алармира. Ги носи на доктора, а тие знаат, нели, упорно да ги негираат сите промени кои што се јавиле во однос на нивната личност. Во Македонија имаме секако терапија за лекување на тераписки можности да се модулира заболувањето, да се успори текот и прогресијата на ова заболување, онака како што се лекува секаде во свет. Значи, првиот лек ни е Донепезил, вториот лек ни е Мемантин,
И тука при едукациите се соочивме со уште еден проблем, дека пациентите знаат долго време да бидат титрирани со ниски дози на лекот, а си има правила, препораки, водичи светски, дека пациентите треба за одреден временски период да се дигнат на полна доза, да се воведе втор лек на време, се со цел да се избегнат и други сериозни психолошки проблеми кои што се јавуваат во текот на ова заболување. Убаво ни објаснивте, но ме интересира за крај во Македонија. Што покажува статистиката? Колку луѓе се заболени од Алцхаймеровата болест и дали треба, навистина, сите барем со своите блиски да внимаваме на овие симптоми кои веќе ги споменавме? Да, како точен податок не можам да ви дадам. Имаме лица кои се соочуваат со ова болест и проблеми? Имаме голема бројка на лица кои што се соочуваат со оваа болест. Тука не е само Алцхаймеровата болест, тука се и други деменции, значи бројката е прилично голема. Да кажем, васкуларните деменции не се така ретка работа, тоа се деменции кои што се јавуваат после прилежен мозочен удар, а знаеме дека мозочниот удар е една од најчестите заболувања кои што се јавуваат кај возрастната популација. Тука е деменцијата која што се јавува во склоп на Паркинсоновата болест. Често пати Паркинсоновата болест е надополнета и со дементна слика и други типови на деменции кои што се повеќе, да кажам, тема за специјалисти кои што ние со дијагностички методи успеваме и други алатки да ги дијагностицираме. Многу ви благодарам за вашето учество во утринската програма и еве барем во неколку минути успеавме да го одбележиме светскиот ден на Алцхаймеровата болест на ваков начин. Ви благодарам на поканата.